за нас. Све што е добро во Македонија направено е наспроти актуелното мнозинско расположение на македонците, па и на албанците. Све е, значи, Уставот граѓански од 91-ва, ако беше на референдум, ќе паднеше. 93-та година влез во УН, ако беше на референдум, ќе паднеше. Охридски договор да не спомнам, 1,5% има поддршка кај македонците, Борис Трајковски со толку. Не искачавме на улица тогаш. И Владо посебно се жалеше за тоа, не можам на улица да искачам. Сега, Владо, историја влагаш сега. Како? Остај улица, остај улица, сега. Што беше? Преспански договор, Преспански договор, бугарски договор со Бугарија. Така е, ништо, така е. Све е наспроти тоа. Морате да водите, мора да преземете одговорност на вас. Тоа е стварно језиво прашање кое треба да повлечете на вас и потоа такви национални прашања ги извлечете. Али после затоа сте важни политичари. Иначе, као што вика Шимон Перес, не си запишан у книга на историја, веќе у книга на гости, посетители, пишуе ниско, да речеме. Или, не. Значи, заедно важни Меркел доби добро, свака част. Па не, да.